Одиме во Прилеп, каде зборуваме на една малку поинаква тема, односно за тоа дека Прилепското гинеколошко одделение најавува, односно набавува нова апаратура и нови методи, а генерално кога станува збор за наталитетот, сѐ во светски рамки имаме голем тренд на намалување, меѓутоа колешката Елизабета Митреска ни ги носи сите детали. Само таму во болницата се оди за радост. На гинеколошкото одделение во Прилепската болница детскиот плач и радоста на новите мајки е секојдневно и ја буди надежта во иднината. Иако падот на наталитетот на некој начин го следи светскиот тренд, последниве години во Прилеп се одржува надежта во новиот живот. Ние последниве 4 години се движиме во една стабилна бројка од 400 до 500 породувања во текот на една година. Лани имавме 400 точно породувања, претходната година имавме 455. Оваа година до овој период, до денес, имаме 225 породувања, што е за 25 повеќе во споредба со претходната 2025 година. И екипираноста и новите апарати ја носат таа надеж за здравото поколение и здравите мајки. Една година работи школата за трудници, се вложува во нови апарати и методи. Во оваа измината една година околу 120 трудници поминаа во оваа школа, некои дошле два пати, три, некои четири, во зависност од тоа со која недела почнале да идат и во која недела се породиле. Во претходните две години имаме нови апарати, покрај отворањето на школата за мајки, која што функционира одлично во периодот, имаме исто така нови апарати кои што се купени со сопствени средства на болницата во вредност од 27 милиони 117 661 денар, околу 450 илјади евра. Имаме нов ехо апарат во вредност од 5 милиони денари, имаме нов електрокаутер во вредност од 3 милиони денари, што ми е посебно драго, имаме хистероскоп и лапароскоп, хистероскопска метода која што почнавме да ја работиме лани во ноември и досега имаме околу 60 хистероскопии направено, успешни, и сме многу горди на тој успех кој што го постигнавме. Исто така имаме добиено нов родилен кревет, болнички кревет за породување, нов гинеколошки стол за преглед и други поситни апарати, гинеколошки инструменти. Во тек е набавка на лапароскопски инструменти. За следен период во иднина ќе ви кажам што ни следи на нашето одделение. А за сега може да се пофалиме, покрај мајчината школа и нашите задоволни пациентки кои што се трудници, имаме исто така и гинеколошки интервенции, сите гинеколошки операции се изведуваат на одделението, а посебно сме горди на успехот со хистероскопиите и исто така имаме завршено и обука за лапароскопии и во тек сме за нови методи и напредок на нашето одделение. Новиот живот останува најголемата надеж за иднината.